Многу теми за разговор, а човек ќе рече па и не баш толку многу со оглед на летниот период. Генерално се вртиме постојано некако околу истото, да ги наврати човек наназад емисиите кои веќе сме ги правеле низ годините, како да се повторуваат одредени работи и одредени прашања. Во секој случај, добар ден и добро дојдовте во најново издание на емисијата Очи во очи, заедно со мене Огнен Јанески. А може да продолжиме каде што застанавме, ако сакате, од емисијата во тек, да разговараме за тоа дали бевте или допрва ќе одите на вашиот годишен одмор, или за темата поврзана со ќерката на Тала Џафери, или пак со темите поврзани со Муареми и Русковска и Јовески, или пак теми поврзани со вечните прашања со нашите проблематични соседи, но во секој случај темата денеска е слободна. Изборот е ваш, за што вие конкретно би сакале да зборувате. Петок е последно издание на контактните емисии во рамки на оваа недела, така што 02-60-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да ги кажувате вашите мисли кои што ги имате по однос на денешното издание на емисијата и се разбира се тоа да е во рамките на нормална една меѓучовечка комуникација и култура, или пак да ни пишувате на фанстраницата на Facebook Очи во очи. Доколку имаме некој на линија, тогаш може да одиме со вклучување веќе веднаш. Добар ден! Да, добар ден! Да, повелете! Поздрав до тебе, Огни, и до телевизија 24. Благодарам, поздрав, повелете! Искрено да ви кажам, ова добро е што ја постави тоа слободна тема, затоа што ова цели овие цела недела и кусур дена се одвива еден судир помеѓу две институции во Република Северна Македонија, тоа е јавното мојителство и финансова полиција. Е сега тука искрено да ви кажам, јас добро е што се некои работи разобличуваат, затоа што госпојата Вилма Русковска треба еднаш за секогаш да оди на одговорност, затоа што та госпоѓа во Македонија, ја ќе ви кажам од политички аспект, е најодговорната во Република Северна Македонија за корупцијата, митото и подземјето. Да се разбериме. Не може Вилма Русковска да не биде неопедлива. Затоа што Орце Канче го ставе во заштитен свелок, Сашо Мијалков и така натаму. Тие кои одговара за кривични дела, за империја, тие таа ги ставаше во, на некој начин кој значи свелок. Или за делото корупција, каде што не се докажа на Боки и на Катица Јанева. Парите и шантата нигде ги нема, парите 50.000 евра од Катица Јанева нигде ги нема. И случајот во Бугарија, собраќајката и палењето во Тетово мобиларна тролница. Прво е основно да се тргне од таа госпоѓа под хитно републичкиот јавен обвинител, Советот на обвинители, да преземе конкретни мерки и чекори, под хитно да ја суспендират и да ја стават под надзор за да се види што работи понатаму таа госпоѓа. Ја ви кажувам, ова е сериозна работа. Нека не бара помош од Европа и од Америка. Имаме ние институции натре кои треба да го решат овој случај. Што побрзо, тоа подобор ќе биде за Република Северна Македонија. Ви благодарам. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Дали имаме следен на линија? Добар ден. Ало? Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Во денот да се јавам, ама денеска кога зборев дека ве нарекоја бугарска телевизија, заборавив да кажам, на 2 август гледав манифестацијата во Илинден. И вртев на сите телевизии национални да видам дали ќе дадат македонски филм. Ни една телевизија од националните не дадо македонски филм, а не само вас да ве критикуваат. Вие сте супер телевизија. Пријатен ден. Благодарам. Пријатен ден и вам. Дали имаме некој следен на линија? Повелете, добар ден. Да, имате добар ден, најубав ден. Добар ден и вам. И да ве, вака, ова слободна тема многу ми прае проблеми. Кога имате тема, полесно се, ама ова прае и се согласувам. Ама. Повелете. Ама сега, јас ќе нафрлам само некои работи така, ајде. За да не биде како провокација, но на вистина ова се е актуелна јавниот обвинител, на криминалот и на она, ама по се изгледа најактуелно е тоа што неизвините ја шутна, односно она веројатно не кога ги праше сите тие работи, да речеме со она како јавна обвинителка ги казнуваше и оние сите на 27 април кој што
бара од Америка да и помогнат од амбасадата. Тоа се, тоа, овие модерни што зборуваат, викат, но он се несватливо е. Ти не си протекторат, не си. Кога држава ќе дојде да бара помош од другите, тоа веќе не е држава. Нема, она ги нема суверенитетот и така надам. И овие другите работи се, Министерството за култура, че бара од уметниците и од овие другите да работеле за народот, да биде, да бидат украсни тие делата и народот. Па ни еден од овие што е така уметници, вика, кај се видело, вика, министер да ги победи уметниците и оние духовните луѓе. Никаде тоа го нема, вика, ама тоа, ете, кај на се е можно. После она, не сум се јавил по делбата околу Илинден шо беше. И секогаш она, тоа клишето што го викам ја, секогаш да се обединиме. Не можеш ти да се обединиш кога си трнал по едни лоши патишта и стигнуваш до една бездна. Само таму бездната, која ќе паднат сите двете од едната и од другата бездна, ќе се сведи на таму во бездната, инаку ова е голема поделба. Истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Отворите една тема и ќе видите дека целиот народ, освен овие што се лигават на партии, ќе ти кажат дека Министерката за култура и за одбрана се залутани личности, престрекни на стреќа што добиле такви високи функции и под команда на ДУИ. Што ќе им каже ДУИ, тоа прават. Значи, ДУИ команда со държавава, ти преска рече не е протекторат Македонија, де факто, но де јуре, но де факто е протекторат. Ќе објаснам зошто. После 2010 година, 2001 кога не ја наместија војната од Косово, фактички подписавме капитулација и со тој Охридски договор албанците имаат повеќе права од македонците. Тоа кај да се завртиш, ќе ти го кажат. И за вработување, и за данот, и за све. Е, сега, фактички, во оваа ситуација сега е вториот дел на предавството на уништувањето на македонскиот идентитет со францускиот договор, каде што комплетно Османи прави што сака. Си крие протокол, си се договара со бугарите, следеќа запак ќе биде, бидите сигурни за тварање, за говор на омраза, потоа под негов притисок таа негова комисија историска ќе подпишува штетни работи за историјата, ќе се менуваат учебници, никој нема да може да ги стопре во тоа. Видовте што се случи со Вилма, едноставно ДУИ команда и не може криминалот она да го санкционира ако постои, затоа што ДУИ команда и не изеќе ја тргнат сега. И сакам да кажам дека не чека лоша работа, едноставно ќе се менува грб, знаме, химна и све поред што го уништува македонскиот идентитет. Единствениот начин се предвремени избори, ама нема да го дозволи тоа калето, до 2014-та мора да се обезличи. Да, 2014-та беше пред 8 години. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, Огна. Да, повелете. Ве поздравувам. Погласна режија, да, повелете, ве слушам. Добро е вака кога имаме слободна тема за да можеме да кажеме според два за локалните власти. Зашто еве град Скопје на чело со градоначалничката што е позната по асфалтирање, тоа вишокот што и останат кружниот во градски парк го искористи на кеј. Па добро изгледа малку и останало, затоа и така смешно изгледа да имаше повеќе најверојатно силки ке го асфалтираше менаџерката. Еве гледаме дека и директорите не се јака страна, има 4-5 оставки и откази, а исто така и предпријатијата не застануваат. Не знам дали спративте предпријатијето за енергетика на град Скопје нема вработени за тоа што плата неколку месеци нема земено. Луѓето и барале средба, ама на џеркава што е премногу зафатана со асфалтирање и не може да постигне ништо друго, само една ќе имале средба. Мислам дека ако продолжи вака со незината незаинтересираност, неработа и некреативност, ни следниот градоначалник не ќе може да го порави Скопје од ваквото катастрофално работење. Благодарам, поздрав и вам. Благодарам за јавувањето. Убав ден и вам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, Огни. Добар ден, повелете. Пошто е слободна тема, имал се да... Ајде. Да кажуваме што ни лежи на срце. Во ова наша, у ствари, емисија,
мене што ми смета, во овој договор што се потпиша во Пресва и прошлиот пат што ви кажав, нигдека не подпишавме дека кога ќе се јавиме кај Огнен во емисијата, треба нашава држава да нарекуваме Северна Македонија. Разбирам дека го сменивме името, се е тоа окей, кај што треба на званишни места ќе се викаме така, ама да, само, да се само понижуваме, да во твојата емисија сами се нарекуваме Северномакедонци, на вистина е бедно Огнен. Тоа никој го нема кажано. Северномакедонци никој не спомна. Не, ето, и на таквите секогаш им реагирам. Вака, види, знаеш га ти ја пратам емисијата, еднаш ка аз парух ти кажа мија Северномакедонците и ти го поправи. Му рече, ти си македонец, ама од Северна Македонија. Да. Е така, знам дека го поправи, меѓутоа сега ти кажам дека невкусно е. И пошто тоа не е обврската, не знам што сега да постигна со тоа, кога сами се нарекуваме во твоја емисија, каже што е необавезно да се викаме така Северна Македонија. Ма добро, веројатно, да, ве разбирам зашто го реагирате, веројатно е прашање на личен избор, не знам. Ама види, твојата емисија е гледана, Огнен. Не, и... разбирам, затоа велам, веројатно е прашање на личен избор. Не знам, мислам... Знаеш што мене ми боди очи, што тоа што јавното мислење, овие сите тие гледат емисија, тие Америчка амбасада и Германска и Бугарска, и сите они према тоа го креираат јавното мислење. И затоа би те замолил малце да биде поинтересно, пошто мене тоа, не дека, они нема да... Да разборувајте. Они нема да престанат да го зборат тоа. Сакам да им кажам дека мора да имаме само почитмате, сами да се почитуваме со тоа што ти ја гледаат емисијата сите овие амбасади, нема да мислиш дека не ти ја гледаат, сите до еден ти ја гледаат. Затоа што сега во моментот ти си број еден за овакви емисии. Беше овој како се вика Роберт, ама у лош тајминг му ја оставале, ние пензионерите уште спиеме. Да, само и... ви дадов повеќе време, ама скратете да ја завршите мислата да ја остави. На крај ќе ти кажам, само да знаеш дека те пратат сите и дека овие што го викаат тоа Северна Македонија треба да престанат сами да се понижуваме. Мора добро, благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Ви дадов повеќе време за да ја завршите мислата бидејќи ви се вмешав во разговорот. Добар ден. Здраво. Да, повелете. Дознав дека некоја глумица, актерка таму ќе дошла, амбасадорка тука ќе била, претставувала Вашингтон. Новата амбасадорка на САД? Да. Вашингтон ќе го представувала. Соединетите Американски држави, Анджела Прайс Агелер, која што порано беше задолжена за односи со јавност во Американската амбасада. Вашингтон валја не е у Кина, валја е у Америка. Вашингтон. Не, дека рековте актерка, ви кажувам дека порано таа работеше како лице за односи со јавност во амбасадата во Македонија на времето. Добро, ја прочитав улето ово интернет. Порталче таму дека била поранешна актерка. Затоа ми ја спомнав како актерка, али ќе ловела корумпирани актери. Мислам, во кој смисол тоа го мислил на корумпирани актери ќе лови? Значи, нека моја мисла глумци во Македонија тука, актери, така да ги решам. Значи, криминалците може да се бркаат работата, актерите ќе бидат корумпирани. Значи, делот од власта што исто така ги прави сите овие мобилизации за африканци на држава, можат и тие раа да бидат. Важно актерите ќе ги ловат. Така е нагласено у јавните гласила. Веројатно не сваќате вие буквално дека се мисли на глумци. А бе сега, дали ја сваќам или не, тоа е моја работа, јас си знам за тоа. Па добро, ама кога веќе јавно го искажувате тоа... Ете сега, тоа е тоа. Него сакам да кажам уште нешто тука. Овој Габриел Байрам под чија патронажа е, по чија закрила е, вако го доведен ден, знаете нешто? Габриел Байрам. Не знам, господин. Што човекот си прави хаос на држава, тука никој не го дира, ни обидите со него. Габриел, што е во притвор, денеска му одредија уште 30 дена притвор. Молам? Значи го собра у притвор. Денеска му одредија нов притвор од 30 дена. Имаше веќе, епа, добро. Тој е веќе во притвор одамна. Да, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој сведен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Јас ќе се јавам и по втор пут, и по трет пут еден проблем да кажам. Ајде. Вчера бев на гробишта Бутел и во Ѓорче Петров. Добро. Во надеж
дека слуша некој од тие гробишта, од тие главните таму. Добро. Повеќе пазе да не ме касне некоја змија, бидејќи гробиштото се со трева толку обрасати, да едноставно човек не може слободно да приде на својот гроб таму. Во надеж дека ќе се освесат малку овие и малку да ги зачистат оние канти за ѓубре, секогаш се полни. Толку околу тоа. Так. Во врска со Рускоск, јас застанувам на нејзина страна и ќе кажам, сигурен сум дека таа добива телефонски закани дури и по животот. Затоа што се работи, се предпоставља за крупна пара. И ако не и се застане у одвана, бидете сигурни дека тоа се ќе се заташка. Да беше обратен случајот, да се жалеше албанецот, мислам дека американците ќе преземеа нешто, а не вака, вие решавајте си го вашиот проблем. Трето, ова министерка за култура денеска ја слушам, така лесно кажува, заборавете на историјата, нека си заборави таа, ако може, на своите предци кои се умрени тамо, нека забораат бугарите дека биле фашисти. Ние не можеме да заборавиме. Ако луѓе останеме вака млитави, бидете сигурни дека ќе бидеме Палестина. Разберите, Палестина. Бидете поздравени. Благодарам за јавувањето. Вие не ја сваќате суштината на Палестина, па затоа споредувате, но добро во секој случај. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме, повеле? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Значи, има за зборување колку сакаш. И дали дел економија, дали политика, дали градско, селско, Скопје, не знам како да кажам. Значи, вчера бе во центар, навечер, трешки. Посветлена убавина. Се јавувам ја од Општина Карташ. Вика е настапло, не е лошо, меѓутоа се штеди преку една фијалица тука, ваму, таму и така. Е сега, значи, по тоа ќе се види кој градоначалник каде. На град Скопје градоначалник одезде. За него има пари, не мора да се штеди. Значи, тоа е така некоја контрадикторност и не можам да сватам луѓе ако ќе почне да зборат кога. Нешто кажуваш, направи споредба и кажи ја вистината. Значи, зашто другиве началници, овај градоначалници, што се од ВМРО, не знам од која друга партија се да ме потенцира, немаат таква неингеренција, него економска состојба, како да кажам, финансиска состојба, како што има овај центар. Затоа што центар е градоначалник од ЕЗД. Така да, многу е убаво, меѓутоа, за жал, во сите општини не е така. Е сега, овдека големо, како да кажам, ова е поделба фактички. Ова власта ги дели општините. Значи, за тие што се со мисли имаат пари, за другите не имаат пари. Мислам, жално е, не знам што да кажам, зашто вака се прави, ако бидеш, биди за сите. Друго, во Пион за еден ден се вработуваат 50 нови вработени, не знам, алијанса која таму сега на вас, ги вработил за еден ден. Па добро, ја не знам, тој Пион како ќе издржи више. Какви пенсионери, какви вработувања, само народ и после нема вака, така, онака. Па добро, имали тука ревизори нешто, ја, овие да дојдат финансовки, да проверат што се се прави во тој Пион. И ова со другиот приватен фонд пензички, ја... Да, истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Огнен. Се јавувам со добра намера. Некои работи на нас како да не ни се јасни. Добра. И не можеме да ги разјасниме. Мене лично ме чуди за овие едни од што се представуваат од гоцевата раса. Од што? Од гоцевата раса. Добро. Па како може тие луѓе да се увек наспротивната страна од она што се работи. Речемо, за Илинден се чествуваше
на Мечкин камен се славеше 2 август тие свирка. Па јас не знам од кај се тие луѓе, кои се тие луѓе, која раса се тие, која пасмина се тие луѓе. Па тие се увек се против. Ајде да кажеме, денеска е петок, 5 август. Тие ке речат, не, денеска е 2 мај, не е 5 август. Само да не биде понимно. Па мене не ми е јасно до каде ќе се оди вака и што мислат тие луѓе. Нивната цел знам дека е да дадат на власт. Јас во оваа емисија, јас ги пратам сите емисии и во оваа емисија го имам речено може би еднаш или два пати, пак ќе го повторам. Професорот Фрчковски пред известно време, може повеќе време има, изјави, вика, не дај Боже да дојдат на власт, а ќе го зажала денот кога ќе дојдат на власт. Што мислат тие, ќе дојдеме на власт, ќе влегуваме во собрание, ќе влегуваме во влада, ќе влегуваме во фабрики, ќе влегуваме во банки, ќе изиграваме шерифи, тоа време помина, крај, помина времето, го виде светот, го виде цел свет колку вреди нивниот лидер, едниот бегалец, другиот лидер колку вреди. Добро. Следен на линија повелете, добар ден. И програмата ќе биде... Пријатно, исклучете го гледачот. Ма господине, многу сте упорен. Мислите дека јас нема да си стојам на зборот? Денеска ви истекува една недела. Следната недела, уште една. Од понеделник натаму, слободно, понеделник ви е 15 август. Добар ден! Добар ден. Ве слушам, повелете. Како може, не ќе го вај што се ви, што го исклучите, претходнија, како може да се заканува, ќе го видат Бога они, кој е он да се заканува? Оваа држава, секој има право кога сака и како сака да се да зборува. И кој е он да се заканува? Па нема смисла тоа, прво, не, тоа е одговорно. Како може така да се заканува? Мој јас може да сакам да бидам... За кого зборувате, господи, јас се извинувам? Молим? За кого велам зборувам? Те се зборува... исклучите сега. А, така, добро. Разбрате се кого сакам да кажам. Добро. Кога они кои ќе дојдат вели? Мислам дека не е убав. Дали он гледа на Илинде што се случуваше? Полицајците у цивилни одела Дуна, Ветру, Дигнамо, Кушулата, полицајците стоемо пиштоло на панталоните на Каишо. А што се чука у градите? Кои беа тие што викаа? Тие беа со европско знаменци, тие беа што беа покри жицата, беа се одесен, СДСМ. Кој аплодира само на кого држише говор премиер? На тие што седеа под чаторите, под сенка. Тие аплодира. Има многу баба радио, телевизијата, мислам, национална, сега е национална радио, МВР. МВР, викам, Македонската народна телевизија, не може тога, да? Многу добар джоки беше. Како се вика то вие, јас сам многу години и ден можам... Како да сте жива и здрава? Да. Како може? Како може музиката да асопират кога сака тоа? Многу добра режија има, вака и час. Македонската телевизија живееше од нас, народа, кога одделуваме за неа секој месец да плакеме. И сега на ваков начин да ни враќа срмота. То не е убаво. И ке ми кажува некој дека има... Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Северно македончињата почна да се будат. Тоа, господине, не е израз што ќе го дозволам во оваа емисија. Што реков? Молам? Што кажав, нешто лошо? Северно македончиња. Па, што сме сега? Не сме северно македонци? Не, господине, како и многу пати до сега, немојте да провоцирате. Сум објаснил дека сме македонци од Северна Македонија. Продолжете. Добро, ти извинам. Не, ја долго тоа некако не можам да го зборувам. Добро, нема врска. Свиркачите што свиркале против илинденците, не свирка против илинденците, против издајниците свика. Ова свирка. Така да народот полека си се буди, може би му текнува што доваѓа, како фоблак ни доваѓа. Каво овај Бујар Османи ве молам, без такви провокации. Чекај, сега прашувам за Битола.
Да, ама точно знаете што искористивте за израз за министерот. Де не реков ништо, реков Бујар Османи. Добро, да даде протестна... се извинувам, грешно сум слушнал. Е, да даде протестна нота за културниот центар во Битол од нацистот, што влегол амбасадорот натре. Mm-hmm. И слушав на вестите. За конзулот, реко, мислите? Реко дека ќе даде, ќе видиме, никому ништо. То така ќе заврши. Добро. Така да, се што правиме за државава што ваква ние, самите ние си го направиме. Еве, и ја составам во тие. Самите ние. И да не ни е никој крив. За мала ситница, ако нешто се јави против државава, цел народ има да стане и да го мети то. А ние толерираме, чутиме, тие си носат закончиња, одлуки си прават, сирират вака, сирират така. Добро, истече времето, следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Па јас зборам таму. Не, не, вие сте, повелете, режија, ве молам погласно. Вие сте, господине, повелете. Добар ден. Добар ден. Зборувајте, вие сте. Па еве, збори друг таму. Не зборува никој, господине, јас сум во програма, знам кој зборува, вие сте на линија, повелете. Игнорирајте го тоа, повелете. Добар ден, Огнен. Добар ден, ресетирајте таймер. Повелете. Добар ден. Добар ден, господине, повелете, зборувајте, во програма сте. Ја сакам да кажам за овие што се јавлят секој ден, ја ги научи на памет више. Научи ги на памет. Диме... Да, ве слушам, мине. Научи ги, а еден пут сум се јави, а сваки ден го прату, јас сум војни инвалид. И седу, и прату ги. Mm-hmm. И све тој, све се јавлја. Диме, докторка му била жена, овој полицаец. Добро. Ве слушам, зборувајте. Зборувајте. И што да кажемо више, од нима не може да добијамо. Овој сам добија други пут од како постоите, а редовно ве прато. Така. Добро. Што да зборимо више, што да онодимо, кад нема што да се збори, све едни исти збори. Овој, ако не каже Северна Македонија, не може да живи. Исти све, ја ги научили се боди од тебе. Добро. Овај ти се чанац исто. Све, све исти, исти, нема, нема друг некој да промаши. Све исти збориви, како да зборимо, а све гледаме. Извини што ќе ви кажу, слушаја сам дека викате, па добро, исклучи га телевизор, па неќу да га исклучува, да ќе гледам... Не, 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 ворете, јас велам, исклучете го телевизорот, кога да се намали звукот на телевизорот, кога е прегласен за да може да се слушаме, а исклучувањето многу ретко го кажувам, особено за луѓе кои што не знаат ни самите зашто се јавиле во емисијата. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Поздрав до вас. Поздрав. Па, бидеќе слободна тема, да искористиме оваа денешка. Мој предлог е, ако сакате да прифатите, наместо слободна тема да биде хуманитарна тема за донирање. Значи, секој јавување, секој што ќе се јави да донира. Дали може тоа да се направи? Добро. Значи, мојата јавување денеш да би 100 денари за некоја лице што му треба, така? Добро, а од каде би доаѓале тие пари? Па, не, вие можете тоа да го направите со телефонски број, кој ќе биде, знаме, што слободна тема, број да има таму, таков, сако јавување да биде... А, добро, да, за донирање, добро? Да. Добро, не е лоша идејата, може да се разгледа, да.
Да, денеска е петок, најдобро. И наме слободна тема, хуманитарна тема за донирање, тој број, наме слободни, овие сега броеви што имате, знаете вие како и, кои гореви се. И ова е во петок вака да биде. Добро. Е, еден предлог мој да го прифатите тоа. Добро. Благодарам за предлогот. Поздрав. Поздрав, убав ден. Следен на линија, повелете. Добар ден. Дали сте во програма? Да, во програма сте, повелете. Сега вака од Кавадарци ја во. Ајде, поздрав за Кавадарци, повелете. Вилна поддршка има подбална поддршка. Видејќи ние имаме пратено кај ова финансовото полиција 100 писма. Тие човек не се ја брека работа за начинот кој во Радовиш. За ова урбаната мафија, бидејќи е слободна темата. Вилна има потолна подошка и управа жена да ја треба поосим санки да поднесе према овие олигарски. Дари ме разбира се, господине. Да, продолжете. Како? Продолжете велам со зборувањето. Те, ќе продолжам, не сека вака. Ќе зборувам јас за бидејќи е слободна темата. Ајде. За економијата и земјоделието. Добро. Бидејќи се, ни тие проблем го имаме. Добро. Не може свето јане две десени го уништил во засото во Кавадарци и по-широко. Тоа се 180 000 земјоделци. И овој свој министер за земјоделие изгубен случај, извини вака, така вулгарно. Добро, добро. Ќе давам државно земјиште, на кого ќе дава да го прашам јас. А се стари луѓе работат по земјоделието. Земјата се дунес насо необработена. Мојот син не е важно што има факултет. Тие такви факултети ја не и признавам. Лехва Леса беше без одлетно образование, доби нова награда. Масимо Далема и Джон Мејди да не изборувам. Тоа е трагедија за Македонија. И овие министрите што се по земјоделие да не се дадат тие удобни канцеларии, туку да одат во натрешност. И поготово Оливер Спасовски да не се занимава сами со себе. Не ли ги? Да, истеше времето. Благодарам за јавувањето и подсетувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Вака, во врска со вашата емисија по слободна тема, вие поставувате одредена тема на која се разговара преку, мислам, добро, преку неделата, и гледачите што не се држат строго на темата, ги упоменувате и ако не на вашата помена не реагира, ги исклучувате, така? Добро. Така? Да, генерално да. Да, значи вие покрај вакви јавни емисии, водите и дебатни емисии, така? Погласно режија, се извинувам, покрај вакви јавни емисии... Водите и дебатни емисии. Да. Е па, кога на вашите дебатни емисии, кога ќе му поставите прашање на одредени еминентни личности што се гости во вашите дебатни емисии, кога нема да ви одговорат директно на вашето прашање, зошто прво не ги упоменувате, а ако настава да не одговара на вашето прашање, избркајте ги од емисијата, а не овде на обичните увиѓе нас да ни продавате големина. Добро. Јас не продавам големина никому, али добро? Не добро. Значи, јас гледам, редко гледам. Мислам, гледам од и овде, многу лесно е на обичниот народ да му продавате големина, а во дебатни емисии вие ше имате водено, му проставувате јасни прашања, тие не одговара на, конкретно на вашите прашања и емисијата наставува. Зошто на тие еминентни личности што се гости, што преферирате вас да ви бидат гости, зошто нив не ги бркате од емисија како нас гледачи што не прекинувате? Добро. Како добро? Да ве дослушам, па ќе ви одговорам да не ви одземам од времето. Ами немам паќе што да кажам, толку ви благодарам. Добро, благодарам за јавувањето, поздрав и за вас. Прво, јас не продавам големина никому, господине. Значи, не знам како сте го сватиле, али со оглед на тоа дека и сами откажавте дека ретко гледате, па сте донеле заклучок во основа на ретко гледање, ќе го земам со резерва тој коментар. Второ, што се однесува до дебатните емисии, јас не водам дебатни емисии од аспект на она што вие веројатно го мислите, од аспект на политички теми,
А туку водам дебатни емисии со гости кои што се стрикно формулирани за одредена тематика. И ако ги навратите наназад темите кои што се разгледувани од моја страна како водител, ќе забележите дека тие разговори си оделе докрај врз основа на прашањата кои што се поставени и дадените одговори. Тоа е една работа. Друга работа. Вие не можете да направите споредување помеѓу јавување од страна на гледач во емисија со негово лично мислење врз основа на тема наспроти поканет јавен функционер, еве конкретно ќе речеме, и второ да ви дадам една забелешка во однос на искажувањето за тие што ние сме си ги поканувале, што нам ни одговарале, тоа не е вистина. Значи, може да ги вратите на назад колку сакате, особено моите емисии може да ги вратите, па да видите кој што бил поканет. И да се споредуваат едно со друго, прво се сосема различен стил на емисии, сосема различен концепт и сосема различна приказна. Одговорноста кај јавниот функционер кој што гостува во дебатна емисија е исто толку многу голема колку што е одговорноста и од наша страна за поставување на прашањата. Но, ако јас престанам да му поставувам прашања на јавниот функционер кој што дошол да одговара на прашања пред народот и го избркам затоа што три пати сум му поставил исто прашање и притоа не го одговара, тогаш му одземам на народот можност да слушне мислење на јавен функционер и за сосема други аспекти кои што се од делокругот на работата на јавниот функционер. Значи, двете работи се неспоредливи. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Ве слушам, зборувајте. Ало, добар ден. Да, ве слушам, зборувајте. Поздрав, господин Огнен. Благодарам, по режија, ве молам погласно. Да, повелете. Поздрав и до вашите гледачи. Благодарам. Е, сега ова што го кажа, точно е така, јас ви следам емисиите на 24 и водени од твојата, од твоја како водител и водени од другите. Сега нема да коментирам за другите, твоите точно се така. Значи, со гостинот се договара, мислам, договорено е кој прашање, сепак темите, не е тоа само не, така. Не, јас не им ги испраќам прашањата многу да, ретко. Да, знам дека како оди тоа, не може тоа и тоа само да го викнеш, па да не се знае кој е прашање, што е... Темата ја договарам така, да генерално јас, да. Значи, генерално, ти одлично ги водиш, господине. Е, сега има една, тоа, А, Д, Б, добро, различни таму, стилови се во прашање, има, така е. Таму што ги викаат, па после други прашања поставува. Јас таа тема да искористам за една работа, што мене многу ми е важна. Ние што се јавуваме, еве, гледачиве, и што се јавуваме, не знаш дека сте речи си исти. Многу работи не ми се допаѓа што користиме, време го користиме, вашава емисија го користиме да навредиме некого. Јас сум за на темата да се каже дека ова не ми се допаѓа, ова не ми се допаѓа, ова ми се допаѓа, ова влада, ова го направи, ама со аргументи. А не, ова влада тоне земјата, ова влада криминална. Ама криминално се тре предходно, ако зборуваме више господин Огнен за криминал, па треба да се навратим и преди 2-5 години. Ама јас не сакам тоа да речам дека и сега нема криминал, него кој ќе бидат, тие па ќе откријат криминал, али ќе бидат овие. Меѓутоа, ова не треба двака да се понашаме ние што се јавуваме. Треба ние по темата и ти добро го правиш. Тоа може би некогаш малку по-енергично, по-не дозволуваш. Пасите сме луѓе. Да. Истече времето. Благодарам за јавувањето. Следен на линија. Добар ден. Да, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Види вака. Ако Вилма Рушковска е поставена од страна да на СДС и ние кога говориме, кога викаме дека Калето командува со Македонија, таа е потполно во право што се обраќа до Калето. Бидејќи Калето стварно е татко на Македонија. И ја барем така, не само ја, и многу гледачи тоа го потврдуваат. И тоа се гледа очигледно дека Калето диригира врз македонскиот народ. И према тоа нема шо. Ја, дали ја сакам Вилма Рушковска или не ја сакам, тоа е мање више. Но ја оправдувам, бидејќи немаме ние власт во Македонија и таа не може кај да се обрати,
се обрека до Америчката амбасада и до другите амбасади, односно до Калето. И сега тука што не му е јасно на некои луѓе. Значи околу тоа толку. Е сега друго би сакал да кажам зошто се исти луѓе се јавуваат. Е Огнен, се јавуваат затоа што прво ќе ти кажам, јас сум разговарал со многу луѓе, не дека не можат да добијат, можат да добијат, но некоја за друго. Прво, ако се јави некој или син му е полицаец, неќе да се јави, или ќерка му е учителка, неќе да се јави, или внукот му е на некој, односно, со еден збор кажано, во државни институции му работат и затоа неќе да се јават, а сакаат, бидејќи ќе бидат препознаени и после му е страв да не ги сменат, па да не вршат некој притисок, тортура и така натаму. И тоа, значи, не знам како да го кажам, без разлика на која власт. Ево сега конкретно за ЕЗ, тоа го прави. Значи, ЕЗ сега знае точно кој во јавните предпријатија, кој од која партија. Така. Истеше времето, благодарам за јавувањето. Секи Рани пишува на Фейсбук и вели, Огнен, многу ми се бенди са предлогот со наместо слободна тема да гласи донаторска. А додека пак Илија во однос на таа идеја, гледате, гледачот одма поттикне дискусија, тоа ми се допаѓа. Добар ден, Огнен, се прашувам дали ќе имаш јавувачи, поготово од редовнива, ако го усвоиш предлогот од гледачот кој предложи број за донирање. Тоа веќе почнам во главата да го мислам, да ви кажам како ќе се изведе, треба само да се види законот и ќе ве известам. Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, повелете, поздрав. Прво околу свиркањето на Мечкин камен. Тоа е сосема исправно, затоа што таму присуствуваа луѓе што не заслужија да присуствуваат. На 4 мај не се поклонија на моштите на Гоце Делчев, а на 2 август одат да одадат почит на илинденците. Потоа имавме ети дилема дали во песната во борба се спомнува Гоце, провери во едниот стих стои по знамето на Гоце. Значи, тој дел беше исфрлен и делот со фашизмот. И тоа се луѓе што гледаш дека им е страв да ја спомнат Македонија, нашата држава, никако Македонија се спомне, се луѓе што ги предадоа илинденците, што ги предадоа идеалите и затоа се исвиркани. А, да, во право сте. Целата астрофа е исфрлена. Излеговме ние смели партизани, над нас на Гоце знамето се вее, во право сте. Да. Да, јас само фашистичка крв ја имав забележено дека не се спомна и затоа, ама веројатно целата астрофа. Да, епа е дел од свиркањето и ради тоа. Значи, не свирка народот за джабе, народот се секојаш во право. И сега на гледачи ми смети, им пречи кога се зборува за корупција, криминал, а не им пречи првото обраќање на новата амбасадорка, например. Се обраќа и не вика дека ќе ни помогне да зголемиме производство на пшеница, на сончоглед, например. Него вика ќе ни помогне во борбата против криминалот. Пази, не... Незината перцепција за оваа држава у старт, уште не дојдена, е дека е криминална држава. И тоа на никој не му смета, им смета гледачите кои ќе споменат криминал. И каде е сега тука и нивната дволичност? Ќе се борела господјата, ќе ни помогнала во борба против криминалот, а сега Рустовска, обвинителот, кога бара помош, кога тврди дека е под тежок притисок во борбата за криминалот, ја оставаат сама, тоа не го разбирам, и Европска Унија, и Америчката амбасада ја оставаат сама да се бори, а пази јавен обвинител на една држава бара помош дека е под тешки притисоци од високи функционери. Добро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. Поздрав, Огнен. Благодарам, поздрав. Прво да кажам малку за антикорупцијска. Ајде. Па они нема првен канцелари и тоа така ги оставија како сирачиња. И сега ги пуштат ко бајаги, сега ги бркаат овие криминалци од владата, а нема никогаш да ги фанат. Сега и лицемерие, например, нема да ги осуда, тоа ќе се заврши. Лицемерие ми е од некои гледачи, што до вчера ја фалеа Русковска, која ги затвараше патриотите, за 27-ми, ја фале, сега, кога фана криминал за над 90 милиони евра, они сега ја напајат руска, аве, луѓе, шо ви е, бе? 90 милиона се украдени, може и повеќе, и вие сега вредјате таа Русковска, вие шо ја фалете.
со кое лице ве се јавујете, ве? Тој јас порука го да спие пред кава су канцеларија, ве, човек. Не може човек од него да се спие. Второ, ние прве немаме оген полиција. Ние полиција немаме никаква. Не чини тоа што говорим. А диспратат од Австрија стоп специјалци. Од Германија стоп специјалци. Але сите ќе ги фанат како глупци. Како глупци ќе ги фанат Огнен. А не воа, по која полиција ние имаме? Ја брани владата, а го нападја народот. А ние ја плаќаме таа полиција. Не ли се срами таа полиција до кое дереже не донесе таа полиција? Дали се македонска или која, каква полиција е таа? А да направиме и да речеме еден есеп за Максим Димитриевски. Ја му честитам, иако не го сакав, не го пожелам, а овие три години најдобар политичар да отвори партија, да не спаси, да спаси оваа Македонија од овие криминалци. Напред, Максим, ќе гласам за... Добро. Истеше времето, следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. Ја и минатата слободна тема ја посветив на тебе. И почнав некои аргументи и факти, што ги гледаме секој ден, што ги спроведуваш во однос на едукација на гледачи што се јавуваат, тебе, теоретичари. Денеска еден истакне на теорија кој кај работел, па за тоа не се јавил. Па баш треба да се јават, бе, човек, да ги заштитат тие работни места. И сега да не се мешам во другите што се јавуваат, демисиве се преку ден и препладне и попладне. Јас обично ги гледам со внучиња, едното 5 години, едното 8 години. Да ви се живи здрави. Они се свесни, бе, луѓе, бе, свесни. Свесни, знаете ли шо викат? Абе, види го, бе, вој, дедо, бе, види го, вој, бе, колку неваспитан, вика, на Огнен му срка, му вика. И тоа ме потикна, дека ти вршиш едукација, а немате национална концесија. А други ве шо имаат национални концесии и ги пуштаат. Терај, омраза, насилства. Тера, ја не знам агенција за електронски комуникации, спие. Тој па едниот, не смовно ја телевизија или уредник. Еден уредник буља у компјутерот, ништо не кажува на гледачи. Други ве таму 3-4 невести што водат на друга телевизија, а бе ела да реагираат. Се прако да не, кода кој знае од која земја ти добиваш, да речеме, плата, придонеси. Меѓутоа немаш обществено признание. Ја почнав минатиот пат да ги набројувам сите работи што ги водиш за Блаже Коневски, за Рисимкин што не ја пренесе од Париз. Сега ако почнам да ги редам и гостите што ги имаш, прво ги прашаш дали може да ти се обратам со ти. И тоа внучиња мој го ценат. Ти ги едуцираш ним. Затоа да не ми помине сега пак времето. Предлагам Ранко да ти ја додели идната златна буба Мара како прво признание, а после државата. Благодарам. А после 24 телевизија да се награди. Еден предложи да бегаш од оваа телевизија побргу. Не бе човек, потребен ни е Огнен назве. Благодарам многу, господине, за јавувањето и за споделувањето. Режето како ќе завршиме. Благодарам многу за зборовите. Во секој случај... Добро, секој со видувањето. А да ви се живи и здрави внучињата, мене најголемиот успех кој што можам да го сподели некој со мене и да го осознаам е кога млади генерации, барем нешто, макар еве и овој дел, дали може да ви се обратам на ти, го научиле. И тоа е наградата за мене и успехот и многу ценам фактот што ете сте забележале одредени серијали на интервјуа во кои навистина сум вложил време и работа и труд за да бидат постигнати. Впрочем и емисиите за Блаже Коневски конечно и се преточија во книга и книгата може да се набави и да се земе од книжарите. Ви благодарам за вниманието, ви посакувам убав викенд, одморете се, од понеделник повторно се гледаме. Пријатно.